Продолжува процесот на будење и спознаje. Затворете ги очите. Длабоко вдишувам во себе и својата душа како едно. Кој дише? Јас. Кој сум јас? Јас сум здив. Почувствувај го. Почувствувај го. Јас сум здив е енергија. Песма на душата. Јас сум енергија во форма на тело. Енергија е чувство на здив. Свесност е чувство на енергија. Присуство е чувство на свесност. Јас сум е чувство на присуство. Јас сум е свест. Јас сум чувство на присуство кое тече низ сите делови, низ сите клетки на нашето тело. Затоа што Илија Кавај дозволи да тече. Нека тече. Тоа е најчиста внатрешна сила која трансформира и регенерира. Нека тече. Тоа е природно вибрационо здравје. Нека тече во безпросторноста и безвременоста. Отворете ги очите. Изјавите на светските големини во духовноста и спиритуалноста, по метафизиката, со изјавите на Ошо, тантра е нова енергија. И сад гуру, нема гуру без тантра. И активираја мојата инженерска имагинација и сознанието од квантната наука, магнетизмот на срцето е 5000 пати поголемо од магнетизмот на мозокот. Го активираа мојот внатрешен гуру Адамус со изјавата дека најголемата илузија што човештвото е проглутало е одвоеноста на машката и женската енергија. Тие се едно. Таа е една енергија. Илузијата на одвоеноста не изфрла во полето на значење. И од таа позиција ние дискутираме врз основа на сопствениот микрокосмос, кој е условен со издвоеност на машката и женската енергија, го доведува слободниот проток на енергија во деволуција, пат на енергетскиот проток. Енергијата е неутрална. А неутралноста може само да се дефинира кога нашето внимание се успери према внатре и влеземе во полето на енергетика.
тогаш енергијата е една и е неутрална. Како во полето на дуалност со својот микрокосмос и насочено внимание према надвор, од дуалност ќе дефинираме мојата теза за ова видео. Слободниот проток на енергија е оптимално функционирање на магнетизмот на срцето и магнетизмот на душата. Ние посматраме надвор, нашиот микрокосмос, како одвоен и сметаме дека сите предмети се надвор од нас. Меѓутоа, микрокосмосот и све тоа што го гледаме е слабоко меморирано во нашите неврони. Тие вредности кои се условени се пречките кои го блокираат слободниот проток на енергија. Порано работев во градежништвото на мрежно планирање и као професионална деформација се појави критичната активност во мрежниот план. Нешто слично. Која е критичната активност што не исфрла слободниот проток на енергија? Која е критичната активност што го нарушува процесот на синергија, оптималниот процес на синергија помеѓу срцето и мозокот? Мислата. Мислата е критичната активност која го руши слободниот проток на енергија. А таа е континуирано присутна затоа што ние сме усмерени во полето на значење. Се додека не се профилиме во полето на енергетика, нормално е да енергиите добиваат етикети машка и женска енергија и врз основа на тие етикети ние можеме да функционираме во дуалност. Али дуалноста пречки кои блокираат слободен проток на енергија. Во минатите видеа спомнавме дека мислата има позитивност, конструктивна функција и негативност, деструктивна функција. Во секој случај, потрошувачката на менталната енергија го намалува слободниот проток на енергија. Па нека биде намален со позитивната функција на мислата. Ако се сеќавате, ние мора да полагаме за шофер, не можеме да размислуваме во моментот кога треба да притиснам кочница, дали со лева или со десна нога. Ја мора да навлезам во автоматизам, иначе мојата форма ќе нестане. Материјалната форма ќе нестане. Во ситуацијата кога ние веќе знаеме дека мислата е критичната активност која го блокира слободниот проток на енергија, а таа е континуирано присутна, се постава прашањето дали навистина сме програмирани како робот. Може би ова е тешка изјава, меѓутоа напредокот на технологијата, војдување на сите тие системи, до максимум ја оптеретуваат нашата мисла, посебно овој релативно стар инженерски ум, со обуката компјутерска, а морам да признам, не сакам да се обучам за новите телефони, ме предизвикуваат депресија, фрустрација. А тоа е толку неминуно и толку проширување свеста, посебно кај младите,
тие се осудени континуирано да бидат во размислување. Па континуирано и за време на оброк, на ручек, телефоните се во рака. Па сетилните органи се вон функција. На тој начин, мислата не дозволува да се осети вкусот на јадењето. Мислата скока како мајмун од дрво на дрво и континуирано ние трошиме ментална енергија. А тоа чувство кое мене ме подкрена уште пред многу години, да дам одговор и да го барам одговорот, кој сум јас? Одвоени од изворниот суверенитет. Ние сме осудени да бараме решение со тој континуитет на мисли, со таа програмираност во релативниот свет. И тоа решение во илузијата на моќ не втурнува со целиот механизам и ние однапред сме осудени поради неможност на реализирање на нашите желби да патиме. Желбите се зголемуваат, желбите ги активираат мислите, мислите ја трошат менталната енергија, обновувањето не е познато и излезот го бараме во алкохол, дрога, кои се инструменти за смирување во одреден момент на тој хаос од мисли. А тоа не втурнува уште подлабоко. После престанок на дејствата на алкохолот, ние сме уште позаспани, уште понесреќни. Па кај е излезот? Па излезот е релативниот свет е релативен свет. Свет на материја, свет на вреднување. Ние мораме да се насочиме према изворот на нашето постоење. Првата фаза е будење. Будењето значи да сватиме дека све тоа што го гледаме надвор е внатре во нас. Целокупниот микрокосмос е во нас. И мојата сопруга, како женска енергија, е енергија во мене. Јас сум субјект, таа е објект. Што тоа подразбира? Целокупното знаење мое за нејзе, за објектот, е во мене. И обратно. Целокупното знаење на мојата сопруга за мене е во неја. А таа е една енергија во полето на енергија. Во полето каде енергијата е неутрална. А како да се добие тој изворен суверенитет? Изворниот суверенитет е составен од свест која е креатор на собствената енергија и свест која активира таа енергија. Подетелно објаснато во претходните видеа. Сега поента на ова видео е да се свати дека мислата го пореметува оптималниот синергистички ефект кој се постигнува со магнетизмот на срцето 5000 пати поголем од магнетизмот на мозокот. Тоа пореметување предизвикува енормен пат на слободниот проток на енергија. Ние преку деволуција се наоѓаме во, би рекол, енергија на резерва. Целта на овие видео е да се вратиме во еволуција, која подразбирам враќање во оптималниот синергистички ефект помеѓу магнетизмот на срцето и магнетизмот на мозокот.
која синергија ја обновува гобленската структура на субатомските честички. Падот на енергија подразбира нова гобленска слика, растурена од оптималната гобленска слика. А враќањето во нова гобленска слика е можно преку внатрешната сила која трансформира и регенерира. Таа внатрешна сила е нашата свест. Свест е предмет на метафизика. Свест е примарниот елемент, апсолутот на нашето постоење. Дојде време да науката го воведе тој елемент и отпочне процесот на еволуција од полето на значење во полето на енергетика и во тело на свест. Доста естествено.